Животот никој не знае како ќе се одвива. Во време на економска криза, без парица и без работица, дополнителна тешкотија е немањето кров над глава. Денес е овде, но вечер не знае каде ќе му биде постелата. Емир, кој е родум од Штип, веќе 3 години е во лавиринтот, наречен безизлезност. Неговата покуќнина е сместена во салонот на објектот каде неговиот дедо татко на жена му живее. Вели, како само послуга е, кој ќе стигне се си зема. Работите скапуваат, но повеќе го значи тоа што е на улица и кога е топло и кога врне и кога студи. Мизерно, како што гледате, на улица цело време шетам угородолу, кај што ќе најдам, ќе одам, ќе легнам и така. Овде живее моментално дедо ми, на жена ми, татко, и кај него ќе легнем и ќе спиеме. Јас никако, јас оти не можам зет као зет и бегам во мутам. Емир честно заработува за да го прехрани семејството, но вели дека тешко му доаѓа моментот кога се разделени. Среќа што таткото на неговата сопруга ги прибрал кај себе барем децата да се натопло. Но една соба за 5 до 6 луѓе е малку. Стамбеното што е, ни дава собствена подршка. Значи. Целите, целата документација е пуштена во Скопје и Скопје се уште не може да ни реши нас да ни се дадат да живееме негде. И се водам уште на улица живеам. И му поднесе все барање, значи државна стара куќа, да ми се додели. И тие се уште не ми имат решено. Значи од 2009 година до сега се уште ништо немам решено. Јас имам поднесено и барање, и молби, и жалби, имам и со тужба до Скопје поднесено до управен суд. Значи од нигде ништо немам, ништо не ми излегува во суд. Се надева дека Скопската комисија ќе најде време да го разгледа неговиот случај и барем еден од објектите кои ги нашол ќе му го доделат да се смести, бидејќи и тој е болен и неговата сопруга, па барем вели на едно место да се собереме сите како семејство.